Xiaomi гази сѐ пред себе. Веднаш откако се пофали дека 4 месеци по ред продаваат повеќе отколку што очекувале, заради што производствените капацитети им се пребукирани, ја претстави најмоќната верзија на својата засега единствена лимузина, моделот SU7. А таа со целата почит ја заслужува ознаката Ултра, која ја обезбедуваат три електромотори, два напред и еден назад, со вкупно 1548 коњски сили. Тие ја забрзуваат лимузината со четири врати до 100 на час за точно 1,98 секунди, додека максималната брзина е проектирана на 350 километри на час. За беспроблематично напојување со струја се грижат батериите со работен напон од 900 волти, кои до 80% од капацитетот се полнат за само 11 минути. Своите потенцијали овој модел ги докажа на Нирбургринг, каде северниот круг, долг 20,8 километри, го помина за 6 минути и 47 секунди, што е за дури 21 секунда побрзо од Porsche Taycan Turbo GT. Затоа и не чуди што Xiaomi за првите 10 минути собра 3680 нарачки за оваа спортска лимузина, која во Кина чини 105.000 евра.